Расте интересот за земјоделие во Штип и Штипско, информираат од Подрачната единица за земјоделство. Според нивната евиденција, годинава споредено со претходната, фондовите и владините субвенции за земјоделците се сѐ поатрактивни. Во Штип и Штипско, бројот на корисници кои се пријавиле за користење на државни субвенции за земјоделско и сточарско производство, млади лица кои се одлучиле да станат земјоделци и сточари и на оние кои аплицирале на ИПАРД фондовите, во изминатиот период е зголемен за околу 15 проценти. Според Иванов, ова е една од начините невработените млади лица да си обезбедат егзистенција. Благодарение на ваквите мерки, младите луѓе се одлучуваат на ваков чекор на самовработување, кое од своја страна влијае на стапката на невработеност на младите луѓе. Вклучувањето на младите во агробизнесот е една од целите и на ресорното министерство. За таа цел, зголемена е финансиската поддршка за четири пати во споредба со претходно и во моментов истата изнесува 4 милиони евра годишно.